se koga šta je dobro od Makedonija. Ideme. Jabuki so vkusna, arsen, kromit so vkusna, lindan. Sve to organski, sve to unikatno. Navali narode. O, Tina, toliko tak si karijerata, a? Pa ja duša li sam, treba li ja od nešto da živeo? Pa ne mi izgleda baš deka živeš od ova. Tezgava ti je puna, luge malko slabo, a? A šo, ja glupa sum? Pa toa mi je idejata, be. Pa čudna ti je ideja, a? Pa treba li narod da znaje, be, šo jade? Neka znaat šo ima u zemljata od koja šo растато вие производи што ги купуваат по пазариве, ако се трудеме да се трудеме чесно, отворено и транспарентно. Ајмо навали народе, пестициди со вкус на ресенски јабуки. Малку си језива, знаеш? Малку си неинформиран, знаеш? Прво треба да се деконтаминираме од незнаење за да можеме да ја деконтаминираме почвата. Така и да тие работи, разбираш? Зашо? Да не ни се случи велес пак. Ема видиш како знаеш, ајде навали народе, велешка зелка со вкусна згура 10 кила хеви метал. Рагадагадаг, рагадагадаг. Не ми се верува дека си изнајмила тезга само за да си го кажеш своето. Па ја ке изрента бе и летеша чинија, само да кај шо има народ да се знае вистината и да се реагира. Ме купи со ова, знаеш дека? Па нормално. Ајде. Викај! Ајмо, народе! Повелете, Марула 10 денари со пием 10 честички. Повелете, повелете! Ајде, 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 повелете! Живо пиле нема, глеј! Марули, ајде, 10 денари една со пием 10 честички. Навали, народе! Ајде, повелете! Све ова органски, уникатно! Све!